Трета година поред екипите на Завод и Музеј Прилеп го истражуваат локалитетот Долиште кај селото Прилепец, во близина на Прилеп, каде беше пронајдена бања од римскиот период. Станува збор за поголем комплекс од ваков тип, затоа дилемите се дали станува збор за приватна или јавна бања. Објектот се датира дека потекнува некаде од крајот на првиот век пред нашата ера и на почетокот од нашата ера. Односно, според материјалот кој што се наоѓа, објектот опстојувал некаде од 150 до 200 години. Оваа бања се состоела од неколку простории и со досегашните наши истражувања во овие три кампањи, археолошки кампањи, имаме откриено делумно неколку простории и една целосно од тие простории. Конкретно, онаа просторија што е целосно откриена е онаа што годинава ја откриваме. Таа е просторијата така наречена калдариум, каде што луѓето, оние што тука доаѓале да ја одржуваат својата хигиена во тоа време, се потеле. Значи, во таа просторија температурата била највисока, како денеска во денешно време што се сауните. Во претходните кампањи исто така откривме делумно поголема просторија, која што е прилепена на оваа помала просторија и тука луѓето имале релаксација во потопла просторија со базени. Помеѓу прилепските села Прилепец и Волково постоел антички град, но за жал досега не се знае како се викал. Според раководителот на истражувањата Душко Темелковски, овој град можно е да бил и градот Пелагонија, односно изгубената четврта македонска античка престолнина, за кого барем засега се претпоставува дека се наоѓал кај селата Бонче и Подмол, каде што се наоѓа кралската гробница. Тука е најдено и едно депо, остава со преку 200 сребрени тетрадрахми од македонските па јонските кралеви, кое што сега е изложено во Археолошкиот музеј во Скопје. Исто така, самостојно нашиот Завод и музеј Прилепски има работено на еден стамбен објект на овој простор, а заедно со Филозофскиот факултет, со моите колеги професори археолози, имаме работено на неколку пунктови каде што имало погребувања. Меѓутоа, за жал, со досегашните истражувања, сѐ уште не е најдена таа мермена плоча, камена плоча, каде што ќе има натпис на кој е тоа град овде, на овој простор. Претпоставка е една дека можеби тоа е градот Пелагонија. Истражувањата ќе продолжат и идната година. Археолозите се надеваат дека тие ќе донесат артефакти со докази за тоа за кој град или за кое место станува збор.